Evo smo tukaj so kapitenot na Vardar po istorijskoj da pobeda od 3:1 protiv Malme. Posle 14 godini Vardar konečno pobedi v Ligata na šampionite i konečno se plasiraše v slednoto kvalifikacijsko kolo, to jest v ovoj slučaj treto kvalifikacijsko kolo. Grnčarov, čestitki na pobedata, jedna hrabra pobeda so presvrt v второ do polovreme. Изедначувачкиот гол беше ваше дело капитенски, може би најважниот погодок на денешниот надпревар. Беше навистина тешко против Малме. Значи, првите 10-15 минути, да не кажам, играфме доста лошо, у грч. После тоа почнав да играме многу подобро, примивме еден гол од пенал. Сега не гледав ситуацијата како е, али мислам дека и кај нас имаше околу 40 минути исто чист пенал. Судијата не досуди. Влеговме второ по време доста агресивно. Дадовме тој гол, ми е може и најважен гол во кариерата, затоа што го давам, како да кажам, историски момент за Вардар. И баш сум среќен за гол и Вардар што иде понатака. Значи, како да ви објаснам, пресреќен сум и тука не застанувам, идеме дали. И тие што не верува у нас, да им покажеме дека Вардар има квалитет и после 3 години идеме дали. Рековте тоа е токму кога заврши минатата сезона, најавивте дека Вардар конечно треба да го мине тоа прво квалификацијско коло. Колку ќе биде сега во овој момент полесно во следното коло кога веќе тој притисок го немате, дека Вардар нема победа во Лигата на шампионите цели 14 години. Дали сега ќе биде полесно? Добро кажавте. Ја по принцип немам притисок пред такмица, али денеска се осеќав доста под притисок, иако сум постар од сите тука и капитен на екипата. Како да кажам, значи, чим ја имав таков притисок, замисли по младите играчи, али тоа го издржаве машки, цврсто, тоа што се договориме во второ повреме го направивме и Вардар иде дали. Ке коментираме ли нешто за Копенхаген или ќе оставиме малку подоз? Рано е, уште пуштете да славиме малку, па од утре за утре ќе збориме. Заслуживте, честитки уште еднаш. Много го поздравие. Пријатно. Тоа беше капитенот Грнчаров, ја проследивме и неговата изјава. Вардар сосема заслужен еден фантастичен надпревар, особено во второто полувреме. Вардар црвено-црните покажа како се игра фудбал против еден силен противник, против шведскиот шампион. Малме направија пресврти и на крајот дојдоа до победата до 3:1. Сега веројатно Вардар ќе слави со комитите кои го исполнија стадионот Младост во Струмице, има фантастична поддршка и навистина тие им се одолжија на нивните најверни навивачи со оваа фантастична фудбалска представа и со победата од 3:1. Толку од стадионот Струмица, се надеваме дека повторно имаме шанса да пренесуваме нови надпревари на Вардар и нови победи на Вардар во европските надпревари, тоест во Лигата на шампионите.